rodi. Bože naš, ti se molime, poslušaj go glasotno našava molitva. Pomiluj me nas, tvoj te čeda su svojata blagodat i milost ispolni gistite prozbi, kostini gistite namerni i nenamerni sogrešenja. Našite molitvi milostini neka ti vidat blagoprijati pred prestolot na tvoje to vladičestvo. Zakriluvaj me opcite neka, naši postupnosti slovo, još da poslovi i podati veko pravnje, nije vidimo i uspješno da završi vaša samozadnostna ravoda, da mi ti ono postavi. Thank you.
Народното оро и народната песна. Добре дојдовте на осмиот поред детски фолклорен фестивал Оро без граници. Што го организира детскиот културен центар Карпош од Скопје. Оваа година имаме гости од околу 8 земји и можеме слободно да пресметаме, значи 8 години, по 8 до 10 ансамбли, значи досега во Скопје, во главниот град на Република Македонија, има дојдено околу 80 ансамбли, детски фолклорни ансамбли, значи една импозантна бројка која што го одразува најубавото нешто во животот на човекот, а тоа е песната, орото
играта. Да им посакаме уште еднаш добре дојде на нашите гости со еден топол аплауз. А ќе ги поздравите и ќе ги видите децата од Полска, Молдавија, Турскиот дел на Кипар, Унгарија, Грузија, Бугарија, Украина. Може би оваа година се помалку на број, отколку минатите години, 10 или 12, но мислиме дека може би се и највредни. Значи Скопје, 1. октомври до 5. октомври 1998 година. Меѓународен детски фолклорен фестивал Оро без граници. Организаторот вели, традицијата продолжува и стасува до бројката 8, па дај Боже да бидат 18, 88. Така се создаваат убавите традиции, а традициите не само што се создаваат, туку треба и да се негуваат. Старите народи мудри тоа го знаеле и од колено на колено го пренесувале и орото го негувале и децата на оро и песна ги учеле. Затоа детското оро е на вистина оро без граници. А честа први да настапат, веќе и сами гледате, зад мене е оркестарот при Детскиот културен центар Карпош од Скопје. Што значи, орото ќе го започнат најмладите, првиот мал ансамбал, со сплетот на песни и игри од Скопско. Детски културен центар Карпош, Скопје, Македонија.
Инаку гости од Битола, кои што денеска вечерава пред вас ќе изведат неколку своји игри, посебно од Кумановско. Едното постоење датира од далечната 55-та година, но да погледнеме што овој пат ни подготвија за овој наш настап, за ова наше оро. Повелете, патете се на оро! Thank you.
Игри од Охрид и Охридско ќе ни презентираат членовите на втората детска група на културно-уметничкото друштво Отекс од Охрид. Фатат и гостите. А кои? Тоа нека бидат децата од Дебрецен, групата Евезрет, значи Унгарија.
на ансамблот Ровесник од пространата и убава Украина, од градот Днепропетровск, да ги погледаме нашите симпатични пријатели од Украина. Горниот детски фестивал Оро без граници заврши. Се надеваме дека ви се допадна повеле стешка. Чекам да добијам тон од нашиот тонец. Јас мислам дека не е се завршено. Јас ве поканувам утре со почеток во 18 часот на доигрување на орото. Ќе ги видиме нашите гости повторно, но веројатно со некоја нова кореографија. А следната следба ќе биде в недела во универзалната сала. Се гледаме. Добра ноќ и пријатно.